Кандидатот на ВЛЕН за градоначалник на Гостивар Невзат Бејта ги обвини поранешниот градоначалник Арбен Тарвари и поранешниот вршител на должноста Ваљбон Лимани за злоупотреба на општинскиот буџет. Според Бејта, тие ги пумпале цените за два проекти: изградбата на салата на советот и проект за потребите на градот. Salla e Këshillit, e cila kushton për ta bërë të efektive, mund të kushtone më së shumti 50.000 euro. Ata e kanë ndërtuar sallën e Këshillit, e cila ka kushtuar përafërsisht 750.000 euro. E kemi dokumentin, çmimin e kemi edhe e nënshkruar nga Arben Taravari. Për ta përgatitur një projekt për nevojat e komunës, kushton 5.000 euro. Këta e kanë bërë çmimin 200.000 euro. Janë në këtë formë, ata e kanë shkatërruar qytetin dhe e kanë dëmtuar buxhetin e komunës së Gostivarit. Со реакција излезе Националната алијанса за интеграција, под чие лого Ваљбон Лимани се кандидира за градоначалник на Гостивар. Велат дека Бејта се обидува да ја измами јавноста со фабрикации и клевети, но нагласуваат дека граѓаните многу добро го познаваат неговото политичко минато, како и грабежите поврзани со негово име. Наместо да шири невистинити обвинувања, тој треба да даде јасни одговори пред граѓаните. Како ги реализирал акциите во хидроцентралите? Од каде потекнува инвестицијата од над 30 милиони евра во Маврово? Како е извршена продажбата на атрактивни државни земјишта во Гостивар за време на неговото владеење со неговиот криминален клан? И колку предмети го следат поради сомнежи за злоупотреби? Од НАИ заклучуваат дека општина Гостивар постојано била под надзор на институциите и никогаш не било утврдено злоупотреба на јавни средства. Исто така наведуваат дека ова е нивната прва и последна реакција кон, како што тие го нарекуваат, компромитираниот кандидат.